Со промоција на книгата „Охридскиот 19 век“ започнаа свеченостите за одбележување на 120 годишнината од Илинденското востание. Вечерва пред спомен обележјето на Илинденци во Велгошти ќе се одржи ноќ спроти Илинден. Пуштен во употреба новиот резервоар за вода во Подмолје, со што се решава долгогодишниот проблем на жителите, вели Пецаков. Струга преполна со туристи, се бара место повеќе. Најбројни холанѓаните, гостите од Полска, Турција, соседството, како и гостите од диаспората. Илинденски куп утре во Охрид, учество ќе земат над 50 пливачи од Македонија и странство. Времето утре сончево и топло со температура до 32 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.